إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبعد Nije, biidhnillahi ta'ala, ke započnemo večerva jedno novo poglavje vo knjigata na namazot. Znači, Kitabu Sala je knjiga koja sadržava nekoliko različnih poglavija što ima vrska, znači, so namazot. Авторот Ибн Абдул-Хади рахимахуллах велит Бабун суджуду сахви, poglavje koji se narekovat seđde sehvi. Znači seđde koji se spravit, koga čovjek odpravi nekoja greška vo stolbovite na namazot ili vo zadolžnostite vo namazot ili zaboravat nešto od njih i така натам. Сето тоа, значи, ќе биде напомнато во следните хадиси кои ги има тука напомнато авторот Ибн Абдул-Хади Ал-Хамбали рахимахуллах. Велит авторот хадисот број 299 عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال صلى النبي صلى الله عليه وسلم إحدى صلاة العشي قال محمد وأكثر الظن أنها العصر ركعتين ثم سلم ثم قام إلى خشبة في مقدم المسجد فوضع يده عليها وفيهم أبو بكر وعمر فهاب أن يكلما وخرج سرعان الناس فقالوا أقصرت الصلاة ورجل يدعوه النبي صلى الله عليه وسلم ذا اليدين فقال أنسيت أم قصرت فقال لم أنس ولم تقصر قال بلى قد نسيت فصلى ركعتين ثم سلم ثم كبر فسجد مثل سجوده أو أطول ثم رفع رأسه فكبر ثم وضع رأسه فكبر فسجد مثل سجوده أو أطول ثم رفع رأسه وكبر متفق عليه. Во овој хадис кој го пренесуваат Мухаммед ибн Сирин од Ебу Хурейра радијаллаху ан, кажуваат Ебу Хурейра радијаллаху ан дека посланикот салаллаху алейхи ва селам клања еден намаз од намазите кои беа попладне. Пренесувачот од Ебу Хурейра, Мухаммед ибн Сирин рахимахуллах велит: јас повеќе мислам дека беше тој намаз аср, беше намаз, значи икиндија намаз. Пегамберот салаллаху алейхи ва селам го клања тој намаз два рекати. Сам два рекати и даде селам. Потоа стана пегамберот салаллаху алейхи ва селам и отиде во неговата џамија над едно дрво и се потпре. Значи имаш едно дрво во делот од џамијата на пегамберот салаллаху алейхи ва селам и тука посланикот салаллаху алейхи ва селам на тоа дрво се запре, а во присутните кои се клања исто тој намаз со пегамберот салаллаху алейхи ва селам беа Абу Бакр и Омар. Но поради нивниот респект кој го имаат тие спрема посланикот салаллаху алейхи ва селам, поради позицијата кој пегамберот салаллаху алейхи ва селам уживаше кај нив, не се осмелуваа да му го напомнат тоа што се случило. Значи дека имаат клањато истина само два рекати. Имаше тука од тие присутните кои излегоа од џамија на брзина и се прашуваа надвор од џамијава што се случи сега, дали намазов е скратен. Значи дали се направи се икиндијата од 4 два рекати. Еден од присутните што посланикот салаллаху алейхи ва селам го нарекуваше него Зул Једейн. Зул Једейн
тој се осмели и го праша посланикот салаллаху алейхи ва салам, рече: ја Расулаллах, дали заборави или се скрати намазот? Посланикот салаллаху алейхи ва салам рече: ни сум заборавил, ни се скрати. Ни сум заборавил, ни сум скратил. Значи посланикот салаллаху алейхи ва салам мислеше дека има 4 клањато. И затоа даде селам. Тогаш човекот рече: не, ти навистина заборави. Значи имаш, кога вели сега пекамберот салаллаху алейхи ва салам дека намазот во тигиндија не е скратен, што значи дека тогаш ги има, значи има заборавено. Има само 2 клањато, а усвари мислел дека биле 4. Присутните во други ривајет, во друга верзија на хадис, потврдија она што го рече Зул Једейн. Ке дојде тоа во наредните хадиси, кои потврдуваат дека она што го кажуваат Зул Једейн на пекамберот салаллаху алейхи ва салам, тоа е, значи, тоа е суштината. Тоа е што се случило, дека се 2, не се 4. Тогаш посланикот салаллаху алейхи ва салам клањаше 2 рекати други. Значи одма настави уште 2 рекати други. Овде се исполнуваат намазот, значи уште 2 други, ако времето не е многу далечено. Ако ти се случи тебе, например, ти си се клањал икиндија 2 рекати и после 5-6 сати или другиот ден или после недела време се сеќаваш дека ти таја икиндија или тоа план ги имаш ланто 2 рекати, тогаш не можеш само да ги надополниш уште 2 други, туку треба целиот намаз да го повториш. Но поради овде што беше времето кратко, значи одма само што даде пекамберот салаллаху алейхи ва салам селам, одма, значи Зул Једейн не отидоа, значи неколку мигови, му го рече тоа на посланикот салаллаху алейхи ва салам, и затоа така постапи пекамберот салаллаху алейхи ва салам. Значи ги клања 2 рекати и на тешехудот, значи даде селам. Значи овде учиме дека сехви сеџде правеше посланикот салаллаху алейхи ва салам после селамот. Тоа исто ќе дојде. Објаснуваче на оваа книга, шејх Зейд ибн Хади рахимахуллах, ќе објасни, значи, кога да се дадет пред селамот, кога да се дадет, значи, после селамот. Тоа ќе дојде, но овде од овој хадис, во ваква случка, ако би ти се случило и тебе, идентична, значи, даваш селам за сехви сеџде, значи, даваш селам и потоа правиш, значи, правиш 2 сеџдина. Потоа правиш, значи, 2 сеџдина. И овој хадис, како што велит авторот Ибн Абдул Хади рахимахуллах, е заверен, значи заверена во Бухари и Муслима. Сега може некој да се прашат колку се тие сеџдина долги. Значи дали во сехви сеџде треба нешто посебно да се прави, дали треба да биде тоа подолго од што оние сеџдината што се во текот на намазот? Не. Значи Ебу Хурейра радијаллаху ан кажуваат дека беа слични, значи, од оние како што се, значи, во текот и на намазот. Вели шејх Зейд, рахимахуллах, исто во објаснувањето на овој хадис, дека од овој хадис учиме дека сехви сеџде е задолжно за човекот кој погрешува нешто во намазот. Дали е тоа, значи, нешто што тој го додават во намазот, значи клањат наместо 4 рекати пладне ги клањат 5, наместо 3 рекати акшам ги клањат 4. Значи затоа е тука направено сехви сеџде, дојдено е легитимирано. Или нешто па заостават од намазот. Или па нешто заостават од намазот, тогаш требит, вели шејх Зейд рахимахуллах, без друго, значи, да направи, значи, сехви сеџде. Но во врска што се работи за столбовите на намазот, ако на некого му избегат некој столб од намазот, тогаш тој
целосно тој рекает да го повтори. И пак сехви сеџде да направи. А ако му избегнемо нешто од ваџибатите, од задолжностите, тогаш е доволно тоа само значи правење сехви сеџде. Например, првото седење на тешехуд во пладне. Значи првиот етехијат на пладне се случува ти стануваш. Кога си веќе станат горе, се сеќаваш, ја не седев на тешехуд. Тогаш не се враќаш веќе назад. Тоа е ваџиб да седиш долу, но не се враќаш. Затоа е сехви сеџде. Но ти ако пропуштиш наместо 2 сеџдина да правиш, си правил едно сеџде, значи требаш 2 сеџдина, во секој река е 2 сеџдина. Ти само едно сеџде правиш, тогаш целиот река треба да го повториш. Целиот река треба да го повториш и на крај пак сехви сеџде да правиш. Значи разликата меѓу ваџибатите и столбовите имат разлика. На столбовите го повторуваш целиот река, а на ваџибатите значи тоа е го надоместуваат сехви сеџдето. И под услов, како што вели шејх Зеид рахимахуллах, да не биде временската разлика многу долга. Значи да не биде временската разлика многу долга. Значи ти ако се подсетиш дека си заоставил некој столб од намазот после неколку дена, тогаш требаш целиот тој намаз да го повториш. Ако се подсетиш, значи после неколку дена. Потоа вели шејх Зеид рахимуллах дека познато е во врска со кога значи да се даде да се прави сехви сеџде, дали пред селамот или после селамот. Имат алими што го имаат мислењето дека секогаш во секоја која била ситуација, дали е тоа си додал нешто во намазот или не си го исполнил како ваџиб си заоставил, секогаш значи велат тие пред селамот даваш, значи правиш сехви сеџде. Значи тоа е едно мислење од алимите. Другото мислење од алимите е увек после селамот правиш сехви сеџде. Увек го правиш тоа. Други дел од алимите прават разлика. Вела треба да гледаш како чинел пегамберот салаллаху алейхи ва селем. Во кои ситуации правил сехви сеџде пред селамот и во кои ситуации правил после селамот. Но шејх Зеид рахимуллах вели сето тоа го прави сложено и потешко за оние луѓе кои не се значи до тој степен во знаење за да знаат во кои ситуации посланикот салаллаху алейхи ва селем има така постапено и во кои други ситуации има значи пегамберот салаллаху алейхи ва селем така постапено. Затоа вели шејх Зеид рахимахуллах сето тоа и да би направил човекот, мислењето на шејх Зеид, на објаснувачот на оваа книга е и да дадеш, значи да правиш сехви сеџде и пред селамот ги имаш исполнето тоа и после селамота ги имаш значи исполнето. Значи во оваа работа имаше отворен простор. Значи не е толку обрачот, значи стеснат. Исто друга работа што напомнува шејх Зеид рахимахуллах и што е тоа негово мислење и го рачуни дека е појако подобро мислење, а тоа е ако ти правиш сехви сеџде после селамот, дали треба повторно тешехудот да го правиш или не? Шејх Зеид вели да. Кога ти после селамот, значи овде збориме сехви сеџде после селамот. Дали треба ти туга, кога ќе се вратиш од сехви 2 сеџди, кога ги правиш, дали тогаш правиш пак тешехуд? Шејх Зеид рахимуллах го рачуни за подобро мислење, ако го правиш после селамот сехви сеџдето, да и тука да чиниш, да учиш тешехуд. Значи имат алими што не го гледаат тоа мислење, но мислењето на овој автор, на објаснувачот на оваа книга е да правиш, значи да правиш тешехуд. Следниот хадис, број 300, а тој од Имран ибн Хусейн радијаллаху ан, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى العصر فسلم في 3 ركعات ثم دخل منزله فقام رجل يقال له الخرباق
وكان في يديه طول فقال يا رسول الله فذكر له صنيعه وخرج غضبان يجر رداءه حتى انتهى إلى الناس فقال صدق هذا قالوا نعم فصلى ركعة ثم سلم ثم سجد سجدتين ثم سلم رواه مسلم. V ovaj hadis koji go prenesува Imran ibn Husein radijallahu an, дека посланикот салаллаху алейхи ва селам овде значи точно се кажуваат кој намаз бил. Значи се кланял пекамберот салаллаху селам во оваа случка и киндија намаз 3 рекати. 3 ги кланял. После клањањето на тие 3 рекати влегол посланикот салаллаху алейхи ва селам во неговата куќа. Зошто собите на сопругите од посланикот салаллаху алейхи ва селам беа значи во близина на неговата џамија. Тогаш кога влезе пекамберот салаллаху алейхи ва селам во неговиот дом, стана еден човек кој се нарекуваше Ел Хирбак, а имаше во неговите раце должина, значи имаше долги раце. Затоа Зул Једеин, едун, на арапски ед, рака. Једеин, 2 раце. Човекот со 2 раце во претходниот хадис. Но може човек да се праша, секој човек има 2 раце. Нормално. Зошто тој да биде значи напомнат екстра, специфично со човекот со 2 раце? Овај ривајет, овај хадис не објаснува нас поради неговите многу долги раце. Значи се разликувал од другија поради неговата должина во раците. Затоа значи бил наречен Зул Једеин, човекот значи со 2 раце, значи со долги раце. Тој од надвор му го извести пекамберот салаллаху алейхи ва селам за она што го учини. Така, значи има само 3 рекати клањато. А потоа кога слушна пекамберот салаллаху алейхи ва селам, излезе надвор и отиде кај присутните од сахаба кои беа исто тука во џамијата и ги праша дали тоа имат кажано вистината. Тогаш рекоа да, тоа кажа значи вистината дека има само 3 рекати клањато. Тогаш посланикот салаллаху алейхи ва селам клања уште 1 рекат. Значи пак тука учиме, гледате, временската дистанца не беше многу долга. Тогаш само посланикот салаллаху алейхи ва селам клања 1 рекат и даде селам, значи даде селам, потоа учини 2 сеџдина и потоа даде повторно селам. Овој хадис е заврен значи во сахих Муслим. Следниот хадис, а тој од Еш'аth ибн Абдул Малик, عن ابن سيرين، عن خالد بن خذاء، عن أبي قلابة، عن أبي مهلب، عن عمران بن حسين أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى بهم فساها فسجد سجدتين ثم تشهد ثم سلم. رواه أبو داود والترمذي. Во овој хадис, кој истиот сахаби Имран ибн Хусейн радијаллаху ан го пренесува дека посланикот салаллаху алейхи ва селам клања со нив еден намаз. И се случи значи да нешто да заборави. Но не се спомнува тука што било тоа што се заборавило од намазот. Туку заборави нешто, тогаш направи 2 сеџдина, значи направи пекамберот салаллаху алейхи ва селам 2 сеџдина, потоа правеше тешехуд и потоа пак даде селам. Што значи дека овде е се аргументот што шејх Зеид го зеде за мислење дека ако правиш ти после селамот, тогаш учиш исто повторно учиш тешехуд. Повторно учиш тешехуд. И тоа го гледа шејх Зеид рахимахуллах како подобро мислење. Следниот хадис, а тој од Абу Саид ал-Худри, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا شك أحدكم في صلاته فلم يدري كم صلى 3 أم 4 فليطرح الشك وليبني على ما استيقن ثم يسجد سجدتين قبل أن يسلم فإن كان صلى 5 شفعنا له صلاته وإن كان صلى إتماما ل4 كانت ترغيما للشيطان. رواه مسلم. Во овој хадис кој го пренесуваат Абу Саид ал-Худри радијаллаху ан, кажуваат дека посланикот салаллаху алейхи ва селам вели кој се сомлеват во неговиот намаз, дали клањал 3 или 4 рекати. Значи ова е секој дневие, што може да му се случи на секој муслиман.
се кланјат, се е во несигурност. Дали има 3 или 4. Што прави тогаш? Го почина намазот од повторно? Значи така, луѓето кога немаат знаење, тој се одврзуваат и повторно намазот го починат. И шејтанот пак му иде со весвеси и пак и тој се клања пладнето 2 сати. Зашто имат луѓе поради такви весвесина, на крај го остават и намазот и све. Зашто тој се заморува, значи душевно се заморува. Затоа што е тогаш, кога човекот има такви весвесиња, дали значи несигурност, дали се 3 или 4 рекати, дали е 1 или 2 рекати, тогаш, вели посланикот салаллаху алейхи ва селам, тој го остава настрана тој сомнеш и гради на она што е тој сигурен. Вели шејх Зейд рахимуллах во објаснувањето, што е сигурен ако си меѓу 3 или 4? 3. 3 рекати. Значи, ако ти имаш сега двоумење, дали имам 3 клањато пладне, дали сум во третиот или во четвртиот? Сигурноста каде? Во третото. Одлично. Значи, тогаш ти за тебе џуми си имаш клањато 3 рекати. И продолжуваш од тука. Вели посланикот салаллаху алейхи ва селам, кога се случува ваква случка, тогаш тој прави 2 сеџдине пред да дава селам. Значи, кога имаш шек, несигурност, двоумење во намазот, колку рекати, тогаш се чини сеџде сехви пред селамот. Зашто ова е експлицитен текст во хадисот. Thumma yasjud sajdatayn qabla an yusallim. Значи во ваква ситуација тој чини 2 сеџдина пред да даде селам. Ако биле тие, вели посланикот салаллаху алейхи ва селам, ако биле тие 5 рекати, тогаш сехви сеџдето, тоа значи го исполнуваат. А ако биле тие точно 4, значи бил на третиот вистински, не бил на четвртиот, туку бил на третиот онака и уште еден ги клања, 4 се израмнети, тогаш тоа сехви сеџде што го правиш ти за Аллах субхана ва таала е покињање, односно мачење за шејтанот. Шејтанот не сака да му прави сеџде на Аллах субхана ва таала. И тоа значи за него значи мачење. Кога гледа ти си покорен роб спрема Аллах субхана ва таала, тоа него го мачи. Значи во ситуација на шек, на колебање, на двоумење, градиш на она што е цврсто, што имаш сигурност, а потоа правиш сехви сеџде пред селамот. Следниот хадис, а тој од Ибн Аббас радијаллаху анхума, أن النبي صلى الله عليه وسلم سمى سجدتي سهو المرغمتين. Значи посланикот вели Абдуллах ибн Аббас радијаллаху анхума, дека посланикот салаллаху алейхи ва селам ги нарече двете сеџдина кои се чинат, значи сеџде сехви, тие 2 сеџдина, ги нарече мачење за шејтанот. Значи тие се мачење за шејтанот, тоа не го сака шејтанот. Тоа е за него, значи, тоа е за него мачење. Следниот хадис, тој од عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إبراهيم زاد ونقص فلما سلم قيل له يا رسول الله حدث في الصلاة شيء قال وما ذاك قالوا صليت كذا وكذا قال فثنى رجليه واستقبل القبلة فسجد سجدتين ثم سلم ثم أقبل علينا بوجهه فقال إنه لو حدث في الصلاة شيء لأنبأنكم به ولكن إنما أنا بشر أنسى كما تنسون فإذا نسيت فذكروني وإذا شك أحدكم في صلاته فليتحرى الصواب فليتم عليه ثم لا يسجد سجدتين متفق عليه. Во овој хадис кој го пренесуваат Ибрахим ан-Нахаи од Алкама од Абдуллах ибн Мас'уд радијаллаху анху. Овој синџирот Ибрахим ан-Нахаи од Алкама од Абдуллах ибн Мас'уд, овој синџир се рачунет
од златните синџири на Ирак. Значи, овие се од најврвните синџири што може да дојдат од Ирак. Значи, овај калибар на луѓе да бидат во овај хадис, и затоа, еве, хадисот е муттафакун алей. Значи, муттафакун алей во Бухари и Муслима. Зошто, значи, Ибрахим од Алкама од Абдулла ибн Мас'уд. Најсличен човек во неговото понашање, во неговото чинење и правење спрема до посланикот салаллаху алейхи ва селам беше Абдулла ибн Мас'уд ради Аллаху анху. Значи, најсличен во неговото делување до посланикот салаллаху алейхи ва селам беше овај сахаби Абдулла ибн Мас'уд ради Аллаху анху. А најсличен до Абдулла ибн Мас'уд беше Алкама. А најсличен до Алкама од сите негови ученици беше Ибраим ен-Нахаи. А најсличен до Ибраим ен-Нахаи беше Мансур. А најсличен до Мансур беше Суфјан ес-Саури. А најсличен до Суфјан ес-Саури беше Имам Ахмед рахимуллах. А најсличен до Имам Ахмед рахимуллах беше Абу Давуд рахимахуллах. Значи, ќе се прашаше во времето на Имам Ахмед кој најсличен, значи, во неговите дела до пекамберот салаллаху алейхи ва селам беше Имам Ахмед. Значи, ова е синџир, значи, на гордост. Ова е, значи, врвна елита, калибар, исламски калибар. Овие се океани на знање, карпи на знање, Ибраим ен-Нахаи, Алкама, Абдулла ибн Мас'уд. Ова е школото на Куфа. Медресето на Куфа кој Абдулла ибн Мас'уд ради Аллаху ан ги учеше. Кажуваат Абдулла ибн Мас'уд ради Аллаху ан дека посланикот салаллаху алейхи ва селам се клања, значи, еден намаз со нив. Кога даде селам, го прашаа присутните: ја Расулаллах, дали се случи нешто ново во намазот? Тогаш пекамберот салаллаху алейхи ва селам рече: а зошто тоа да биде така? Значи, зошто се случи нешто ново? Тогаш му рекоа: зошто ти се клања така и така. Значи, нешто се случило, дали на додавање на намазот нешто или намалување. Тогаш, кога слушна пекамберот салаллаху алейхи ва селам, се сврти кон кибла и учиња, значи, правеше 2 сеџдиња, а потоа даде селам. После кога даде селам, се сврти код нас, значи, велите Абдулла ибн Мас'уд ради Аллаху ан, се сврти код нас со неговото лице и ни рече следното: кога би се случило нешто ново во намазот, јас вас навистина ќе ве известев. Доши тоа е од доверливоста на посланикот салаллаху алейхи ва селам да ја пренесе оваа вера. Значи, она што му се објавуваше на пекамберот салаллаху алейхи ва селам, го пренесуваше без никакво скривување до својот уммет. Затоа вели туре посланикот салаллаху алейхи ва селам, ако се случеше нешто ново во намазот, тогаш јас тоа ќе ви го известев. Но јас сум човек како вас. Значи, пекамберот салаллаху алейхи ва селам вели: јас сум ана башарун, јас сум човек, инсан. Значи, не сум мелаче. Човек сум како вас. Заборавам како и вие што заборавате. Заборавам како и вие што заборавате. Кога нешто ќе заборавам, подсетете ме. Значи, кога ќе заборавам нешто и дали во врска со намазот, подсетете ме. Ова кажуваат исто тука врвната скромност на нашиот посланик салаллаху алейхи ва селам. Денес имат луѓе, не можеш да му зборниш нешто, да му речеш дека има направено грешка во верата. Значи, тој тонит во грешки, тој е глата е кренал, јас сум и јас. А посланикот салаллаху алейхи ва селам: јас сум човек како вас. Заборавам, и кога ќе заборавам, тогаш подсетете ме. А некој од вас, кога ќе имат сомнеш во неговиот намаз, тогаш нека го барат она најдоброто што е, значи дали има 3 или 4, тогаш на 3, и потоа нека го заврши неговиот намаз и нека направите 2 сеџдиња. Како што напомнавме, хадисот е, значи, во Бухари и Муслим. Следниот хадис е од Абдилла ибн Бухейна
أن النبي صلى الله عليه وسلم قام في صلاة الظهر وعليه جلوس فلما تم الصلاة سجد سجدتين يكبر في كل سجدة وهو جالس قبل أن يسلم وسجد الناس مكان ما نسي من الجلوس متفق عليه. V ovoj hadis kažu od Abdullah ibn Buhejna radijallahu an, дека посланикот салаллаху алейхи ва селам се клања пладне намаз и не седеше на првиот тешехуд. Значи заборави. Значи во вториот рекат, кога требаше да седи долу на тешехуд ет-техијату, не седеше. Туку директно се, значи стана на қијам. Потоа, кога го заврши пекамберот салаллаху алейхи ва селам намазот, значи кога ги заврши 4 рекати, направи, чинеше пекамберот салаллаху алейхи ва селам 2 сеџдина, и тој, значи, беше пред, значи ги чинеше тие 2 сеџдина пред да дават селам. И оние кои беа зад него, истото го правеа, не, го следеа него посланикот салаллаху алейхи ва селам. Значи тука ги чинеше посланикот салаллаху алейхи ва селам тие 2 сеџдина пред да даде селам. Тука исто што учиме од придобивките на овај хадис, што е многу важно, некој сме го забележале тоа многу пати, а тоа е кога иде тој касно во намазот, во вториот рекат, во третиот, кога имамо дават селам, само моментот што дават селам, имамо селам, значи почнат, одма тој стануваат да ги заврши уште 2 реката, уште еден рекат. Така? Ова е грешка. Може би имамот ќе прави сехви сеџда, а тие зад него што се, како тука што е случка, да треба да го следат него. Затоа, значи, ти кога имаш за исполнување уште еден рекат, или 2, или 3 од намазот, тогаш треба да чекаш до крај, се до да дадат имамот двата селами. И десно, и лево, целосно. И тогаш кога завршува тој лево крајно, тогаш ти се креваш, значи, и исполнуваш уште тоа што ти е заостанато намазот. А не пример како што сме забележале почипати, значи само селамот тој што почне да дава на десна страна, тој станува. Или го дал првиот селам, да речеме пример, го завршил, тој стануваат одма. Не. Значи тоа е погрешно и може до такви, значи, до такви, значи, непосакани работи да се дојдат. Следниот хадис, број 306, je isto od Abdullah ibn Mas'ud radijallahu an, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam صلى الظهر 5 فقيل له أزيد في الصلاة فقال وما ذاك قالوا صليت 5 فسجد سجدتين بعدما سلم متفق عليه. Во овој хадис кој го пренесуваат исто сахаби Абдулlah ibn Mas'ud радијаллаху ан, дека посланикот салаллаху алейхи ва селам се клања пладне намаз 5 рекати. 5 ги клања. Присутните исто му рекоа на посланикот салаллаху алейхи ва селам дали намазот, значи има додадување. Значи дали се направи сега ظهر 5. И овде забележуваме врвното понашување сахаба со пекамберот салаллаху алейхи ва селам. Не му рекоа ти сгреши, ти направи не знам што, не. Дали нешто се, значи тие се прашања како оно што сакат да научи нешто. Не оно што да те критикуваат и да ти ги фатат грешките, туку прашање дали, значи ние сакаме да знаеме сега, дали намазот на пладне се додаде уште еден рекат. Значи не готово ти направи сега грешка. Не, дали се направи сега пладне 5 рекати. Тогаш пекамберот салаллаху алейхи ва селам, а зошто тоа да биде така? Тогаш му рекоа ти се клања пладне 5. Значи си имаш клањето 5 рекати, тогаш само направи посланикот салаллаху алейхи ва селам 2 сеџдина, после тоа кога имаше, значи веќе дано селам. После селамот, значи ги имаше, направи 2 сеџдина. Што значи дека ако клањаме 5 рекати и тоа се установува после тоа,
тогаш се прави, значи, сехви сеџде после селамот. После селамот. Например, сабав си се кланял 3, наместо 2, 3 си се кланял. Или акшам наместо 3, 4 си се кланял. И тоа се установуваат после намазот, тогаш чиниш, значи, 2 сеџдења сехви. Тоа беше, значи, во врска со ова поглавие. А следното поглавие ќе учиме само еден хадис и ќе го ставиме следните хадиси во наредниот дерс. А хадисот е عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم أي صلاة أفضل قال طول القنوت رواه مسلم. Джабир رضي الله عنهما кажуваат дека посланикот салаллаху алейхи ва салам беше прашан кој е најдобриот намаз. Значи овде поглавието е салату татаву, значи доброволните намази. Оние намази нафиле. Кои се најдобрите нафиле намази? Рече посланикот салаллаху алейхи ва салам, најдобрите се нафиле намази оние кои има најдолго стоење во намазот. Најдолго значи стоење во намазот. Но ова се прави кога ти сам се клањаш. Значи ти не ги чуваш луѓето во икиндија намаз или пладне сад време во намаз. И велиш јас гледам сунетот на пегамберот салаллаху алейхи ва салам. Како што слушнав во Албанија некој ги чувал за икиндија намаз на руку 10 минути 15. На руку 15 минути. И кога го прашале зошто, одговорил незнаениот нема право да праша зошто. Во Албанија, во Тирана. Значи, тоа е неразбирање на верата. Значи, ова се прави, е и препорачано кога човекот сам се клањат. Кога тој сам се клањат, дали е тој ноќен намаз или оние нафиле намази сунен раватиб, што се значи 2 пред феџер, пред сабав, 4 пред пладне, 2 после пладне, 2 после акшам и 2 после јација. Ти ако се клањаш, значи сам, тогаш можеш да ги клањаш колку сакаш долго. Ама ако имаш луѓе со тебе зад тебе, тогаш треба да пазиш ситуацијата, значи на присутните, нарочито во фарзовите. Значи треба да пазиш, да знаеш, да имаш во предвид дека има со тебе и млади, и стари, и болни, и немоштици и така натаму. Значи тоа треба све да го имаш во предвид. Исто овај хадис, следниот сакав да го спомнам, зашто многу е значи врвен и кажуваат врвниот идеал на сахаба, а тој од Рабија ибн Кааб ал-Аслами. Рабија ибн Кааб ал-Аслами кажуваат: јас приночував кај пегамберот салаллаху алейхи ва салам, кунту абиту ма'a неби салаллаху алейхи ва салам. Значи јас приночував кај пегамберот салаллаху алейхи ва салам. Фа атейтуху би вадуихи, дојдов со вода. Значи за земи пегамберот салаллаху алейхи ва салам да земи значи абдест. Значи беше во служење на пегамберот салаллаху алейхи ва салам. Го служеше пегамберот салаллаху алейхи ва салам. На сахаба ридвануллахи алейхим им беше чест да го служат пегамберот салаллаху алейхи ва салам. Кога пегамберот салаллаху алейхи ва салам забележа тоа доброчинство кај тој човек, Рабија ибн Кааб ал-Аслами радијаллаху ан, му рече: сел, прашај што сакаш. Побарај што сакаш. Сел, прашај што сакаш. Ова прашање ти го прашува, ти вели тебе прашај што сакаш, водичот на синовите Адемови, Мухаммед салаллаху алейхи ва салам, прашувај што сакаш. Но овај сахаби, што има врвен идеал, што дуњалокот не вреди кај него ништо, му вели: ас'алука мурафaqatuka фил џенна. Јас те прашувам тебе, јас сакам да бидам со тебе во џенет во придружение. Значи види, не го праша, вели шејх Зейд рахимуллах во објаснувањето на хадисот, не го праша за пари, не го праша за позиција, не го праша за имање. Не, му вели: сакам да бидам во придружение со тебе во џеннета.
Значи, види сахаба како размислуваат. Секој од нас треба да се прашат кога нему би се му се поставило овакво прашање. Односно, ваква можност. Ти вели тебе сел, и овде Мухаммед салаллаху алейхи ва селам. И што ќе одговориме ние? Сакам автомобил, сакам куќа, сакам да ме вработиш. Не. Овој сахаби Рабија ибн Кааб ал-Аслами, ас'алука мурафaqatuka фил џенна. Јас те замолувам тебе за да ти бидам во придружение. Значи, прај дова кај Аллах субхана ва таала, тоа е тука барањето. За јас да ти бидам тебе во придружение во џеннет. Тогаш пегамберот салаллаху алейхи ва селам му вели: "Ау гайра залик", а друго нешто што сакаш? Ульту, кажуваат, "Хуа зак", само тоа од мене барање. Значи, некој од нас ти се пружува што да прашаш повторно, да немаш друго прашање. Хуа зак, тоа само го бара од тебе. Ни дуња, ни позиција, ни ништо. Само тоа, да бидам со тебе во џеннет. Тогаш му рече пегамберот салаллаху алейхи ва селам: "Фа'инни ала нафсик би кесрати суџуд." Поможи ми мене во таа работа, за да бидиш во придружение во џеннет, поможи ми мене со правење многу сеџда. Што значи многу клањање. Значи, доброволните намази, нафилните намази се причина за човекот да влезе во џеннет. И таа работа ме препорача пегамберот салаллаху алейхи ва селам на ова изворедно сахаби радијаллаху ан. Значи, за ова работа што ти ми ја побара мене, што не е во мојата рака, туку Аллах субхана ва таала е сопственикот на џеннет, тогаш поможи ми мене ти во ова работа со многуте сеџдина, односно со многуте намази, доброволни. Но, значи, да видиме, значи, како размислувале сахабите на пегамберот салаллаху алейхи ва селам. Значи, нивниот цел, нивното барање било се само за ахиретот, не дуњалошките работи. Тука ќе застанеме иншаллах. Едниот дерс ќе го завршиме тоа поглавие. Хаза ва салаллаху ала набина Мухаммед ва ала алихи ва сахбихи ва салам.